Нашите попишувачи ќе бидат брендирани. Носиме сите мајци со попис и секој попишуваш мора на себе да има легитимација која што е закачена на ваков начин, на која што го пишува неговото име, презиме и податоци кои што домакинството ќе ги провери со неговата лична идентификација. Така да сите останати кои што немаат ваква легитимација, нека сметат граѓаните дека се некои провокатори кои што сакаат да направат нешто поинаку. Да не пуштат ниту еден човек дома или било како да спроведува попишување ако ја нема ова легитимација. И нормално да проверат дека таа легитимација се однесува на тие лица. Замолувам, таква е организацијата, ова го правиме намерно, бидејќи свесни сме каква антикампања имаме и очекуваме, можно е секогаш да има некои кои што ќе се обидат да го злоупотребат овој процес.